Почитувани гласачи, дојдовме на крајот на кампањата на парламентарните избори 2020 година, кои се одржуваат во среда на 15 јули. Би сакала во неколку реченици да ве потсетам на сѐ што беше кажано, а особено на сѐ што беше сторено во изминатиов период. 11 години власта во Македонија беше киднапирана од мафијашки режим, кој владееше со страв, со принуда и во кој придобивки имаа само еден мал број на луѓе и нивните послушници. Осмислено ги запреа сите евроатлантски интеграции, не скараа со соседите и не изолираа од светот. Со пропагандната машинерија наметнаа романтични, националшовинистички идеи во кои најдоа бедно оправдување за најголемиот грабеж во македонската историја. Според податоците на светските финансиски институции, за време на тие 11 години од државата се изнесени над 7 милијарди евра. Тоа е повеќе од 4000 евра од секој жител или над 15.000 евра од секое четиричлено семејство. Со притисоци и уцени им ги одзедоја на сопствениците најголемите приватни фирми, ја приватизираа и партизираа државата. Да не заборавиме дека без партиска книшка и списоци на сигурни гласачи беше невозможно да се вработите, да напредувате, академски да се образувате. Кога успеавме да ги разобличиме и со судни маки конечно да ги симнеме од власт, затекнавме пустош. Сѐ што беше правено беше само фасада за големиот грабеж. Стиропор наплаќан како мермер, фушерајски градби и патишта под секој инфраструктурен стандард. И сето тоа наплатено 10 пати над реалната вредност. Погледнете ги денес нивните проекти и сѐ ќе ви стане јасно. Со украдените пари тие финансираат и оваа кампања во која на секој начин се обидуваат да ве убедат дека сме исти како нив. Сите нивни измислици, лаги и конструкции потекнуваат од нивното лично искуство. Секако дека ќе ни треба уште време за да ја завршиме транзицијата од мафијашки режим во вистинска европска демократија. Режимот е сѐ уште присутен во сите институции на судството и администрацијата. Кочничар е на сите реформи и очајно се бори да се врати на власт. За само 3 години ви покажавме и ви докажавме дека сме чесни, работливи и успешни. Затоа со крената глава и чист образ го бараме вашиот глас. Само вашиот глас е единствениот начин да го испратиме ДПМНЕ со неговите сателити на единственото место во кое припаѓаат, темната страна на македонската историја. Излезете и гласајте. Заокружете го бројот 3 на вашето гласачко ливче. Гласајте за својата иднина и иднината на вашите деца. Заедно со вас можеме и уште повеќе и уште подобро.